Мини анкета на ТВ Стар. Од 10 штипјани, петмина, односно секој втор, не знае каде е гробот на Гоце Делчев. Појма немам тоа. Гробот, не знам, не сум тоа. Гробот дека он долу у Баница роден. А, да, у Грција, не знам дека е погребан, што е, како е. Има секаде споменици, а гробот не знам дека е. Не знам сега, да ви кажам искрено. Не, не, не сум. Дури и оние кои знаат не се сигурни за точното име на црквата каде почива идеологот на македонското револуционерно движење. Знам дека е у Скопје сега у црквата. Беше у Бугарија, па го донесеа. Јас сум од постарите и гледав кога го носеа навака, кога го донесеа. Знам каде е. У Скопје се наоѓа, нели го пренесеа во Свети Спас црквата. Таму се наоѓа, што мислите? Јас сум од постарите генерации, знам историјата како. У Скопје, црквата. Инаку, Гоце Делчев е убиен на 4 мај 1903 година во селото Баница, во битка со војската на османлискиот џандармски офицер Хусеин Тефиков. Во борбата кај Баница учествувале 14 борци, четворица меѓу кои и Делчев биле убиени, а еден е ранет. Другите се извлекле преку една плевна и заминале од селото. Во текот на борбата телото на Гоце останало на местото каде што тој паднал. По борбата Тефиков го познал Гоце и дал наредби да се пренесе во Сер. Тоа го сакале и некои други видни турски управници од Сер, за да го носат Делчев како воен трофеј и да го деморализираат населението. Меѓутоа, пристигнала наредба од Солун да се остави неговото тело во Баница и тука да се погребе. Подоцна телото било пренесено во Бугарија, каде револуционерот почивал четири децении. Останките на Делчев денес се во Скопје, во дворот на црквата Свети Спас од 1946 година, откако тогашната влада на Бугарија ги предава на Македонија.